Јавната општинска установа Библиотека Искра започнува со настаните за одбележување на месецот на книгата, кој ќе трае до 15 ноември. Директорот Коце Стојменов најави промоции на книги од ранокрајни автори, општински натпревар на млади библиотекари и традиционалниот саем на книгата. Од 15 октомври до 15 ноември, месец на книгата, вообичаено посветуваме простор на книгата, промоции, изложби, продажба на книги. До 15 ноември ќе имаме повеќе настани. Меѓу кои на 22 промоција на книга од Ленче Стојменов, од наш член на литературниот клуб Копнеж. Се разбира дека и Јана Дедова е наш член на литературниот клуб Копнеж. 28 октомври, еден интересен јубилеј, 20 години, односно 20-ти натпревар на библиотекарите на Република Македонија. Победникот од општинскиот натпревар учествува на републичкиот натпревар кој ќе се одржи на 15 ноември во Скопје, во библиотеката Браќа Миладиновци. 4 ноември, оно е вообичаен настан што се одржува во нашата библиотека, тоа е саемот на книгата. Очекуваме некаде околу 15-тина издавачки куќи од нашата држава да бидат присутни. Програмата околу саемот на книга, сакаме да направиме програма околу саемот на книгата, значи сакаме да внесеме нешто мала разлика за разлика од претходните години. Тоа веројатно ќе се обидеме дали ќе биде преку промоција на книга или одредени настани, значи програмата не е затворена и за саемот на книгата и за месецот на книгата. Покрај овие активности, како и секоја година, членовите на литературниот клуб Копнеж ќе ги посетат основните и средните училишта од општината и ќе остварат средби со ученици каде ќе читаат поезија и ќе се запознаат со нивното творештво.